Секоја четврта смрт на работа во државата се случила во источниот регион. Ова го покажува последниот извештај за безбедноста при работа на Македонското здружение за заштита при работа. Имено според него, на ниво на државата минатата година, на работното место починале 24 граѓани, од кои шест се жители на истокот. Од нив по двајца работници загинале во Виница и Делчево, еден во Берово и еден во Кочани. Кога во прашање се повредите, истокот повторно се наоѓа на лошата листа. Лани, 15 жители на регионот се повредиле на работното место, а дури 11 од нив во Штип. Двајца работници се здобиле со повреда во Делчево и по еден во Виница и Пробиштип. Оваа лоша статистика Штип го сместува како втор град во државата по бројот на повреди на работно место. За состојбата да се промени, неопходен е поголем ангажман на работодавците, зашто безбедноста на работа е многу важен фактор и за работниците и за компаниите. Безбедните услови во компаниите во Република Македонија се основна претпоставка за непречено обавување на работните задачи на работниците, затоа што тие се гаранција за зачувување на животот и здравјето на работниците, подобрување на работењето и зголемување на продуктивноста на трудот на компаниите. Дали и како се почитуваат нормите за безбедност, надлежните постојано контролираат. Трудовата инспекција во континуитет е присутна на терен, ги повикувам сите чинители во државата, ако има проблеми во оваа насока, да дојдат во трудова инспекција или во нашите подрачни единици, се со цел да ги подобриме работните услови за вработените. Инаку, стапката на смртни случаи при работа во Македонија изнесува 3,22, односно на секои 100.000 вработени загинуваат тројца до четворица работници. Во споредба со 2016-та, оваа стапка е зголемена, односно тогаш била 2,62. Споредбено со Велика Британија, на пример, стапката на смртност на работа кај нас е многу голема, таму стапката е 0,5.